Јавност, почитувани медиуми и колеги, да бевме нормална држава, да имавме нормална власт која навистина ја сваќа пораката од граѓаните, денес немаше да бираме член на влада, туку веќе ќе имавме влада која започнала да ги решава проблемите. 100.000 гласови разлика и бројот на општини кои што ги доби ВМРО-ДПМНЕ мораше и требаше да ви биде показател за тоа дека ја изгубивте политичката поддршка од граѓаните и дека веќе немате легитимитет за било какви понатамошни политики. Затоа што досегашните искуства од работењето или поточно неработењето на владата, направените објективни анализи и нужноста за промени како предуслов за борба со постоечките и новите предизвици, резултира со потреба за нови избори, а не со потреба за избор на нов член на влада. И ако ги земеме предвид досегашните предлози за министри предложени од оваа влада, треба ли да веруваме дека овој денешен предлог нема да ги продолжи стапките на досегашниот министер Милевски, кој поднесува оставка од функцијата откако си ги обезбеди, односно исповработи по разни институции, па дури и во министерството со кое раководеше, сите роднини, баџанаци и партиски истомисленици. Што квалитетно остави зад себе Милевски, за да веруваме дека Пенов ќе го надгради? Милевски зад себе остави само огромна листа на солидно платени од џебот на граѓаните, роднини, баџанаци и пријатели. И денес, како предлог, го добиваме Ристо Пенов, за да ја продолжи приказната наречена ке влада. Имаме влада која после 5 години владење продолжува со предизборниот речник. Очекуваме, предвидуваме, ке проследиме, се надеваме, ке треба да помогнеме. Ништо конкретно, ништо во сегашно време, ништо во свршено време. Такви се предлозите на оваа влада. Токму тие ваши предлози, колеги, не донесоа до катастрофа во енергетиката. Токму заради вашите предлози овде со прст не мрднавте за туризмот или најкратко, токму заради вашите предлози Европската комисија во својот извештај вели дека немаме напредок во дури 35 области. Еве, ќе ви наведам само еден пример од тие ваши кадри кои во интервју за МИА вели: домашната туристичка индустрија како Елдорадо, без инспектори и полиција. Кој го спречил да го сработи нештото? Кому му одговара овој башибузук и ова безредие во туризмот? И кој чекате да ги средува работите на кадрите што ги поставувате, јас на вистина не знам. 5 месеци се чека на една најобична дефиниција во закон, а да не зборувам колку треба да се чека за мерки и помош во туризмот. И како да веруваме сега дека денешниот предлог е квалитетен и дека, како што кажа премиерот, е предлог кој ќе ја зајакне владата и ќе ја зголеми ефикасноста и успешноста во нејзиното работење. За да ја зајакне владата, таа логички треба да е јака. А не е. За да ја зголеми ефикасноста и успешноста во нејзиното работење, требаше досега да видиме ефикасност и успешност и работење. А видовме само неефикасност, неуспешност и неработење. Ефектот од неработењето го гледаме и го чувствуваме сите. Тој ефект значи 30% пат во туризмот само во Република Македонија. Тој ефект значи осиромашени граѓани и банкротирани фирми. Докаде ви се мерките за справување со енергетската криза? Дефинитивно го имате изгубено компасот и она што се нарекува приоритет. Денес, наместо да разговараме за мерки и помош на граѓаните, ние говориме за министерски функции и министерски фотељи. Да им кажете на граѓаните кој ќе биде нивниот бенефит од она што ние го работиме овде вчера и денес. Очекував да кажете бар збор 2 за досегашните достигнувања на Министерството за локална самоуправа, ама што да кажете кога нема достигнувања, а ќе се зајакнела владата, ќе се зголемела ефикасноста.
која црна ефикасност. Колку вашите градоначалници беа најдоброто за нашите општини, ви кажаа граѓаните преку катастрофалниот пораз на локалните избори и ви потврдија уште еднаш преку катастрофалниот пораз на локалните избори во Тетово. Не ги свативте. Колку владата е фокусирана на реформи, ви потврдува извештајот на Европската комисија. Затоа повеќе сакате да говорите за опозицијата, отколку да го коментирате извештајот. Поразителни ни се сите статистики, назадуваме на секое поле. Дали Пенов ќе му помогне на туристичкиот и угостителскиот сектор, кои во моментов час поскоро имаат потреба од сет мерки во услови на енергетска криза. Туризмот може да даде голем придонес во локалниот економски развој и сериозна влада треба да го вреднува и да се бори за туристички развој. Но оваа влада е се освен сериозна. Итно е потребна реакција од државата за зачувување на работните места, но еве министерското столче ни е приоритет, додека власта, со оваа власт не само што стагнираме во туризмот, туку се враќаме многу наназад. Туризмот е најзначајната и најчувствителна гранка на нестабилни ситуации и неодговорна власт, затоа што е и најзначајна за економскиот развој, а судејќи врз основа на бројките и фактите, туризмот е само уште еден сегмент кој потврдува дека резултатите од неработата на владата се катастрофални и дека единствено погрешните политики ви одат од рака. Крупните инфраструктурни проекти кои владата ветуваше дека ќе ги започне, се уште никој не ги видел. Тоа значи дека не само што стагнираме во туризмот, туку се враќаме назад, затоа што сите отидоа многу напред. Нашата власт, која декларативно говореше дека туризмот е значаен, за економскиот развој не направи апсолутно ништо за да од зборови се премине на дела. Никако и со ништо не се залагате за развојот на туризмот во нашата најубава Македонија. Имаме милион причини за сомнеш, а ниту една причина за да веруваме во квалитетот на предлозите што ги дава оваа некадарна власт. Ви благодарам. Реплика Жаклина Лазаревска, повелете.